Убаво е кога вака се гледа атмосферата на градскиот стадион Гоце Делчев, се разбира за сите оние кои што не гледаат на Facebook на лайв стримот, и како што кажавме, на линија го имаме тренерот на фудбалскиот клуб Победа, Бабунски. На почетокот екипата на Радио Пела ја честита победата, навистина заслужен тежок триумф на градскиот стадион пред прилепската публика, една одлична фудбалска атмосфера, атмосфера која што барем последниве неколку години ретко се гледа на фудбалските терени ширум Македонија. Бабунски, добар ден и навистина честитки од нашата екипа за триумфот. Добар ден, поздрав до слушателите и благодарам на честитките. Нека е честито на сите љубители на Победа. Навистина бевме многу задоволни од целата атмосфера и од поддршката која што ја добиваме постојано. Благодарност до сите практично кои што ја сакаат Победа и навиваат постојано. Се надевам дека ќе продолжи на овој начин и резултатски и поддршката и понатаму. Важна Победа за нас. Така. Очекувавме. Еден тежок надпревар, навистина мора да се констатира тоа. Брегалница, сепак квалитетна екипа која што навистина го намачи прилепскиот состав. Вие како тренер, колку сте задоволни? Еве, имавте неколку надпревари во серија, најпрво со Шкупио на Реми 1-1, па потоа со Скопје, сега со Брегалница. Да. Вака полека се составуваат коцките кои што вие ги баравте пред почетокот на сезоната во најквалитетното фудбалско друштво кај нас. Колку сметате дека сега полека Победа веќе е конкурентна или се уште треба до оформување пред се, до комплетирање на воиграноста на екипата? Да, точно така. Брегалница е веќе екипа создадена, која што од почетокот на припремите е постојано со овие играчи, кои што се веќе искусни и имаат неколку години во Пролигашко друштво играно. Ние се уште ја бараме структурата на тимот и некоја фудбалска идеја која што ќе даде стабилност и ќе може да се види една фудбалска идеја која што ќе се допаѓа и на луѓето во клубот, и на градот, и на навивачите. Тоа е мојата идеја од почетокот на припремите. Навистина, во почетокот имавме поголем број играчи кои што се млади и со помало искуство во Пролигашкото друштво, иако се квалитетни, за нив сигурно ќе треба повеќе период за адаптација. Сега ни дојдоа нови играчи кои што исто така се инкогнито, не знаеме како ќе се развиваат, како ќе се синхронизираат, и практично може се види дека се квалитетни, меѓутоа нивната подготовка фудбалска со она идеја што ја сакаме исто така бара време и синхронизација меѓу нив, да ја сватат фудбалската идеја на кој начин би можеле ние да играме во ова праволигашко друштво против екипи кои што се навистина со некој поголем континуитет. Но мора да кажеме дека полека Победа наликува на екипа, зошто го велам тоа, затоа што тука така, тука е овие играчи кои што влегуваат во игра, односно се наметнуваат во првиот состав, некако повеќе ја покажуваат она вистинска конструкција која што треба да има една екипа. Зборувам тука за играчите кои што дојдоа во тимот, особено, еве, ќе кажам, тука се оние Амоси, Амаси Хоху, Джамеса Кукбе, тука е Српскиот интернационалец Джурковиќ, тука е Агон Хани, па Агде Мазари, искусниот Делов, Хамза Рамани. Искрено да ви кажам, утрово кога јас доаѓав на работната позиција и знаете дека прилепчани се искрени во она што го велат, првиот муабет кој што го кажа, рекоја дека Победа полека наликува на екипа. Да. Па добро, се согласувам, навистина овие сите играчи ни дадоа некоја стабилност и покажа на последните надпревари дека можат да се носат со пролигашките екипи, имаат некоја воигрност, и она што за мене е посебно важно, што се помагаат, се солидарни, сакаат да дадат максимум, сакаат да најдеме некоја стабилност и структура на тимот која што
практично подоцна ќе биде автоматизирани, ќе може да играат и без некои големи инструкции од страна на тренерите. Како, како вие, како тренер, почнувајќи од, од овој триумф, па во останатите надпревари кои што ве очекуваат, како ќе пронајдете вистинската слабост на екипите? Затоа што еден резултат кој што вчера долго време стоеше на семафорот 0-0 е сепак предизвик како за победа, така и за Брегалница. Еден резултат кој што многу лесно може да, да ги смени работите, а тоа го почувствува прилепската публика со голот на Спирковски во корист на домакините, но понекогаш тоа може да биде и обратно. Еве да го споменеме и дуелот против Скопје. Победа, играше победа, напаѓаше победа, на вистина направи повеќе шанси, може би имаше и мало незадоволство од судиските одлуки, но понекогаш резултатот на крајот е важен. Бодовите се важни, а не играта. Точно, овој резултат многу ни помогна. Практично би сакал да е една пресвртница. Иако мојата идеја е и желба на некој начин да се формира структура на тим, да се формира некои автоматизми кои што играчите ќе ги запознаат и ќе се согласат со нив и заеднички ќе можеме да ги спроведеме без многу инструкции понатаму и каде што ќе може и публиката и играчите и сите околу да знаат на кој начин игра победа и практично ќе доаѓаме на стадион да ги гледаме сите тие квалитети кои што овозможуваат една фудбалска идеја и игра која што ќе биде посакувана од сите. Значи, многу не се концентрирам на резултатите, секако беа битни и за нас, и за публиката, и за градот, да види дека сепак идеме во добри, во добар правец. За мене е поважно она што го спомнав. Структурата на тимот, фудбалската идеја на кој начин ќе играме во сите фази и од тука натака, ако играчите се согласни и тоа го покажуваат во поголем дел од надпреварот, тогаш веќе сме ја завршиле. Да кажам, јас на некој начин би ја завршил мисијата за која што дојдов тука и би сакал да кажам голема благодарност за трпението. На вистина имаше на почетокот тешки моменти и ние треба да бидеме на земја затоа што ништо не е направено и одиме во правец кај што би сакал тоа да се постигне. Една фудбалска идеја која што ќе ја посакуваат сите, една структура на тимот која што ќе ја знаат сите, како што и самите рековте, излегувате на улица и секој ќе ви каже кои какви карактеристики има играчот, која ќе биде фудбалската идеја, зашто ќе доаѓаат навивачите да гледаат на напревар. Така, секој тренер верува во својата екипа. Вие како предводник на Прилепскиот фудбалски клуб, дали верувате дека токму овој состав, во овој состав има и поединци кои што можат со индивидуален потек да, да решат надпревар? Еве, ќе го земеме како пример вчера, вчерашниот потек на минатогодишниот најдобар стрелец Спирковски. Има ли победа такви играчи за во продолжението од сезоната и кога не игра победа да, да доаѓа до бодови? Апсолутно, апсолутно. Мојата идеја е да се направи една тимска игра во која што ќе дојде до израз индивидуалните квалитети. За да дојде ситуации и повеќе ситуации за Бојан и за сите други играчи, треба да се почитуваат однапред некои принципи кои што ги тренираме секој ден, за кои што работиме и сигурно ќе возможат тие поголема ефикасност по креативна игра и создавање на повеќе шанси. Меѓутоа, знаете, некако под притисок прилепската публика и обште менталитетот видов дека сакаат многу поофанзивна игра со повеќе голови и постојано да се напаѓа и на некој начин избрзавме на почетокот со креирање на такво нешто. Сепак треба куќата да се изгради од темелите, да се направи некоја стабилност во структурата на тимот, во дефанзивниот дел, во зоната на креација и после сум сигурен кога сето тоа ќе се синхронизира и ќе сватат сите дека треба да играат во сите правци, ќе си доаѓа до израз резултатот и квалитетот во финализација на акциите.
Вие ја осетивте силата на актуелниот шампион Шкупи, но и Шкупи осети дека победа сепак не е некоја екипа која што ете така дошла и веднаш кога крени белото знаменце. Што мислите сега кога полека се креира навистина фудбалската игра во градот под Марковите кули? Може ли победа да парира комплетно на Шкендија, на Токму, на Шкупи, на Силекс, на... Иако се загуби победа од Македонија Жорче Петров, јас верувам дека со овој состав сега да гостуваше победа во Жорче Петров, сигурно дека немаше така да биде висок резултатот. Да, мислам и со истите играчи што игравме со Македонија и тие играчи да играа сега во овој момент, исто ќе покажавме по квалитетна игра. На некој начин, првите болести детски на некој начин поминуваат во првите превари, се наоѓаме како екипа, бараме структура на тим, бараме стил или систем или модел кој што ќе одговара на овие играчи. Ја може би сакам и нешто поофанзивно, може публиката сака, меѓутоа ние мора да се адаптираме на она што ни е квалитет во овој момент и на оној начин кој што е најдобар за да го покажеме најдоброто светло на секој играч и плюс резултатски да поминеме добро. Така да не може да се успореди, на пример, ако ги споредите индивидуално нашите играчи со играчите на Брегалница или на Шкупи, кои колку плати зибаат, каква им е сивито, која траекторија е поминале, тоа ќе ви стане све јасно. Значи, дури и такво нешто, таква споредба паѓа вода, ако екипата игра компактно, ако секој игра во двете фази, па и во транзициите, ако ги почитуваме сите тие принципи во офанзивна и во дефанзива, тогаш секој секого може да победи. Денес гледаме такви случаи многу во сите лиги во светот. Тоа е мојата идеја, да сфатат сите играчи дека треба да играат и офанзивна и дефанзива и во секој момент да бидат присутни на надпреварот и да го прават тоа што е договорено, тоа за кое што се согласиле, и сигурен сум дека на таков начин кога играме сите 10, сите 11, па дури они што ќе влезат 5, нели имам 5 измени, ако ги почитуваме тие работи, тогаш многу, многу тешко ќе биде некој да не победи. Така. Бабунски, победа оваа година е во предност со сите останати екипи. Зошто го велам тоа? Затоа што пак младинскиот погон ќе ја представува земјава на меѓународна сцена во квалификациите за Лигата на шампиони. Точно. Ке играат младинците на победа против еден тим од Ирска, од градот Белфаст, Колерајн. Да. Вака кога вие како тренер сигурно сте работеле со млади фудбалери, што да. сте ги гледале младинците на победа, вашите очекувања на овој двомеч кој што треба да предстои во наредни веденови. Да. Па искрено да ви кажам, непосредно ги пратам, имав прилика да ги гледам на неколку натпревари и плюс десетина играчи од младинците постојано се со нас во тренинзите со првата екипа, некои веќе и игра, дебитира. Многу сум задоволен, има сигурно голем потенцијал и сите од тие на 6-7 минимум играчи веќе се конкурентни за првата екипа и се надевам во наредниот период да добијат подобра минутажа. Аз сум 100% убеден дека за кратко време ќе бидат носители на играта, така да за нив е еден голем плюс што тренираат со нас и настапуваат за нас. И гледам дека имаат одлична структура, одлична фудбалска идеја веќе неколку години со нивниот тренер и комплетниот тренерски погон, и мислам дека ќе бидат конкурентни на овој надпревар. Има добра екипа, добра идеја, добро се спремни и очекувам, дури нема да биде изненадување ако излечиме полон резултат и на двата надпревари, посебно на гостинскиот. Да, зошто да не, затоа што и Поведа и Колерајн се дебитанти во ова надпреварување. Да. Зошто да
не се запише на нова страница во историјата пак на младинскиот фудбал во Прилеп. Бабунски, јас ви благодарам за одвоеното време. Ова се разбира само едно кратко запознавање со сегашната атмосфера во клубот. Јас се надевам дека победа продолжува и понатаму со позитивни резултати без разлика каде и да игра. Рековте дека сакате едноставно сите да сватат дека фудбалот се игра 90 минути и дека секој може да победи барем во нашата македонска фудбалска лига. Точно така, ви благодарам на поканата. Секој е добро. Се разбира, ги следиме случувањата со победа, уште еднаш се најдобро и многу успех понатаму и следното коло нов триумф да ги израдува Прилепчан. Благодарам. Секој е добро. Тоа беше тренерот на Победа Бабунски. Ние продолжуваме со нашата програма. За кратко и се разбира, продолжуваме со еден многу интересен разговор. Во меѓувреме гледате и слушате радио што се гледа атмосферата од градскиот стадион. Госе Далчев.